Јас сум роден овде, во Македонија. Тука биле моите прадедовци, нашите татковци, треба да живеат и нашите синови. Дојде време за одбрана на унитарна и заедничка Македонија. Дојде време да станеме сплотено сите под знамето на Македонија. Македонија! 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 Ова се последните мигови кога можеме да одбраниме Македонија таква каква што ни оставија нашите предци. Веќе не се работи за политичка партија, за политички кариери, за функции. Ова е многу поважна работа. Се работи за нашата Македонија. И затоа ќе ги повикаме сите политички субјекти да ни се приклучат во нашата акција. Го повикуваме раководството на ВМРО-ДПМН да излезе и да не подржи масовно во одбрана на унитарна и заедничка Македонија. Не се лажеме, нашата цел е искрена и оправдана и очекуваме секој која сака својата татковина, која почитува историјата, но исто така и посакува иднина да се приклучи кон нас. Еднаш да секогаш да се знае дека седење настрана нема. Потребна е акција. Сега дојде времето. Ајде сите заедно за заедничка Македонија! Да живее Македонија! Ние друга татковина немаме. Една и единствена Македонија. Сите заедно за Македонија.